Работодавачот има обврска согласно Законот за безбедност и здравје при работа, членот 36, да го пријави секој смртен случај, колективна несреќа и повреда која предизвикува отсуство на работникот заради повреда при работа повеќе од три работни дена. Исто така, работодавачот мора да го пријави и секој настан кој што ја загрозува безбедноста на вработените. Значи, не се случила повреда при работа, меѓутоа можела да се случи. Ова известување работодавачот мора да го достави до Државниот инспекторат за труд веднаш, а најдоцна 48 часа по настанот. Пријавата се пополнува на образец кој што може работодавачот да го најде на веб страницата на mtsp.gov.mk и dit.gov.mk. Пријавата може писмено, лично да се достави до архивата на Државниот инспекторат за труд, меѓутоа може и електронски на prijava@mtsp.gov.mk.